Zdravím gospodine i sa vás, mnogo mi je milo, človek gledam site, človek poznávam. Dojdo mi da ve posetime, da vi ostavimo našata programa, da ve vidime deka imala je programa i da se zapoznajete so našite projekti, nije se razbira vašite i sledime i da imamo jedno sogledovanje, кој што веко на гледањите и кој каква образка презема за утре. Ви благодарам много. Ова е. Елена! А и ние исто да им да. Еве, кога дојдоќе со празни раце да не се одетес, и јас да ми ја дадам мојата програма и рекламен материјал. А сега, ако сакате и кафе да се напиете, да се живи друга прилика. Ја ги дам порта. После ќе дојдеш, а? Да, ќе дам порта. Ајде, ќе взема програмата од јадо, ќе имам и ти. Ana, posebno. Prijatno. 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 Prijatno.